Водата од Злетовица сѐ поблиску до Штип. Договорот за превземање директорите на Исар и Злетовица, Трајче Здравков и Миле Илиев, ќе го потпишат наредната недела, откако претходно ќе се усогласат сите точки од истиот. Во моментов ги ускладуваме договорот за превземање на сирова вода од Хидросистем Злетовица и тоа е последниот документ кој што ќе биде потребен на јавното комунално претпријатие од правна основа да може да зимаат вода од Хидросистем Злетовица врз основа на финансова или комерцијална основа. Очекувањата се дека првите количини на вода од Злетовица во Штип ќе пристигнат на почетокот на март. Во меѓувреме следува тест период за примање и обработка на водата од хидросистемот Злетовица. Во следниот период, веднаш штом ги проследиме сите потребни процедури и протоколи, ќе има еден тест период на пуштање на водата од хидросистемот Злетовица и веднаш потоа, по завршувањето на тој период, ќе склучиме договор со хидросистемот Злетовица. Изминатите неколку месеци Штип ја адаптираше филтер станицата за прифаќање и третман на површински води. Со направените измени створени се услови за обработка на 300 до 500 литри во секунда вода од Злетовица. Колкави количини ќе се превземат, ќе зависи од потребите на градот и е предмет на договорот кој треба да биде потпишан. Првичната цена за метар кубен е 4,79 денари, со напомена дека во наредните години цената благо ќе се намалува. Со користење на водата од хидросистемот Злетовица, Штипски Исар ќе биде првата општина во државата која во функција ќе има два паралелни системи за водоснабдување, бунарски и површински. За користење на водата од Злетовица ќе се троши многу помалку струја, што значително ќе ги намали трошоците околу прием, обработка и дистрибуција на водата во водоснабдителниот систем на градот.